Плешачкиот манастир го доби својот духовно-културен центар со благослов на митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф. Центарот ја започна својата работа со настап на учесниците од годинешново ТЕХО. Се радувам што иницијативата и договорот меѓу блажето покојниот митрополит Кирил и маестри Лиса Зорич се реализира ете после толку години. Кога професорот ми ја каже идејата која имале со дедо Кирил, јас со радост ја прифатив затоа што навистина мислам дека вешок и понатаму треба да живе, треба да диши, а како е тоа, како ќе биде тоа без сите вас, без вакви манифестации, без народ, бидејќи црквата да сочинува живиот народ. Тетовските хорски одзеви годинава со духовна православна музика и учесници од земјава, од Албанија, Бугарија, Србија. ТЕХО допринесе да се развијат многу хорови, ги проширивме нашите хоризонти, ни доаѓаат постојано хорови од странство, еве веќе повеќе од 10 години. 23-то издание на хорскиот фестивал ТЕХО е. Од пред две години восстановивме меѓународен карактер има на православна духовна музика. Успеваме во тоа, ни причинува задоволство. Доаѓаат хорови од соседните балкански земји, пеат православна духовна музика. Сите хорови исполнуваат композиции кои им ги посочивме ние и некој по свој избор, но исклучиво православна духовна музика. Тоа е воедно и мотив да многу композитори пишуваат композиција во овој дух, бидејќи знаат каде ќе бидат изведувани. ТЕХО има мисијата и на издавач, така да од оваа продукција ќе имаме своја продукција, која ќе биде достапна за сите медиуми во Македонија, без надоместок, со една единствена цел да се популаризира оваа музика, затоа што сметаме Македонија на некој начин и на овој начин успешно се презентира и е амбасадор на културата по широк од границите на Република Македонија. Долгогодишните учесници на ТЕХО и младите уметници со своји видувања за хорскиот аматеризам и традициите на хорското пеење кај нас. Сите фестивали што постојат не само во Тетово, не само во Македонија, особено надвор, сите се со намера да го поттикнат македонското, да го поттикнат хорското творештво и да ги стимулират хористите, бидејќи тоа се аматери. Они немаат некоја материјална сатисфакција, они имаат повеќе духовна сатисфакција. И би требало, да се обрати поголемо внимание на тоа, затоа тоа се аматери кои издојуваат многу од собственото време, кои уживаат во пењето, а песната е незамелива, песната душата на човекот, песната идентитетот на човекот. И затоа тие фестивали се многу важни. Во таа смисла, Тето се хорски одзиви многу направија, направија на планот на продукцијата македонска, мислам, хорската продукција. За жал, куборот со средства и тоа создава се поголи повеќе проблеми. Воедно, кој во Македонија имаше и доста хорови, благодарение на таквите манифестации, еве го како се јавуваат проблемите во организационна смисла на фестивалите, значи поготово тој што пак е повторен финански дел, така и се помалку и помалку има хорови со сипуваат. Распишуваат конкурси за композиции, што е одлично, но тие композиции, ако никој не ги изведува, тие се мртво слово на хартија, да. Значи, добро е што се одржуваат тие манифестации, тоа е можност да се перцепира, да се анализира и да се оди напред. Но без една по-голема грижа на Министерството во однос на финансии, тешко ќе оди тоа. Љубовта спрема музиката и љубовта спрема диригирањето, која всушност потекна од тоа што цел живот сум по хорови, кај заправ, нели, од мали ноза. И предизвикот е на вистина голем, затоа што е многу тешко да се застане пред толку луѓе и сите да бидеме всушност како еден. Вториот фестивалски ден на ова издание на ТЕХО во Лешочкиот манастир започна со промоција на компакт диското гледало на Стојан Стојков. Ги содржи композициите кои по мој избор мислев дека можат најдобро да ме пресете ме афирмират, а воедно и изборот го правев и според реакцијата на слушателите, рачунајќи дека ќе се носи професионално на нивото на она што треба да го поседува да таков материјал и дека тој материјал ќе биде близок и до конзументот. То кантатата огледало, имено е создадено тука, тоа е создадено за ова за некаде 90-та година, тука 89-та година, и беше првпат изведено во Тетона, ТЕХО, и е под ова поднебе инспирирано од текстовите на Кирил Печиновиќ и од поднебето што не опружува тука.
Тетовските хорски одзиви оставаат белег во македонската хорска музика. Низ изминативе 41 година поттикнаа формирање на нови хорски ансамбли и одржување на традицијата на хорското пеење кај нас.